Александър Маквин все още ви е един от омилините или някой сте рекла в едно интервю дека... Да? Да. Па вие све сте ме анализирали. Да. Не знам, не знам. Александър Маквин е голем уметник. Луѓе от типот на Александър Маквин, Бог да го прости, нели, се самоуби. Обично такви се гениалците, не знам. Непредвидливи луѓе се. Александър Маквин, Галиано, не знам. Такви ексцентрици или што знам ја, какви типови на луѓе се интересни, затоа што се невообичаени. Тие создаваат чуда во модата. Тие се револуционерите, тие ги измислуваат новите правци. Тие се борците. Моцарт и Битовен. Апсолутно, тоа е гениалност. Сакам такви луѓе, да кажем. Ја сакам Вивиан Вествуд, затоа што се бори. Ја сакам Бетси Джонсон, меѓутоа е многу послаба во конструкциите, во изработката од Вивиан, затоа што го нема квалитетот, можеби. Ама има храброста. Значи така, интересни луѓе. Го сакам Том Форд, прецизноста него, чистината. Има линии. Ама Маквин е, да речеме, таа уметност. Таа сила, таа храброст, кој што успеа да ја донесе на сцена, нормално му помогнаа луѓе од модниот свет да го испромовираат секаде во светот. Секој шкотските, за да се имате толкав голем светски успех, мора да се затворат многу аспекти. Меѓутоа, ете, он твореше релативно кратко, ама направи голем бум, затоа што донесе несекојдневно нешто на модната светска сцена и сега неговиот тим твори позади тоа што тој го остави. Меѓутоа, веќе е даден курсот на творењето и како треба да изгледа тој бренд. Дефиницијата ја имаат и само се движат по неја развиваат луѓето кои што останаа зад Маквин. Да. Да, го почитувам многу неговото дело. Дефинитивно. Кога се зборува за вашето облекување, се грижи Елена Лука за Елена Лука? Па, добро. Секогаш е, може би, најмалку имам време да се грижам за себе си. Тимот мој многу е нервозен по тоа прашање. Затоа што за да направите бобо парче облека, реално треба да направите една проба, барем една проба во тоа што го работите по наменски, оти ја работам по нарачка за себе, правам оригинални парчиња и така натаму. Се некако не стигнувам со време, сум доста со клиенти и само ми ги пролонгирам пробите секогаш и тие се нервозни зашто ја секојдно не сум во Елена Лука, а имаме огромен капацитет на облека и другите ги облекуваме, а никако еве за мене на оген време. Меѓутоа имам многу парчиња од Елена Лука, некои ги чувам така како колекции, само да ги имам во тоа што сме го сработеле и така натаму. Дефинитивно тие се грижат за мене, значи мојот бренд го носам затоа што го почитувам. Сметам дека нема подобар македонски бренд, не дека нели го работиме ние. Меѓутоа е квалитетен, можете да носите таа облека и секојдневно и за специјални пригоди. Имаме широк асортиман на тоа што го работиме разни линии. Да, се грижам колку можам и колку стигнувам да носам Елена Лука нормално. Колку имате време или што правите во времето за себе? Добро, сега во моментот во времето за себе. Да ги прашате пријателите или оние кои што живеат со мене, ќе кажат, па та, нема време за себе. Да. Можам да прочитам некоја книга, еве. Освен што поминувам време со синот. Така. Нормално. Основното ми е тоа, да поминам време со синот, во секоја слободно време. Другото, може би сакам, еве, да читам некои книги во смисол... Повторно, некаква едукација или нешто? Клеопа, такви христијански... Не знам, сакам, ме интересираат интересни ликови. Па да, спиритуални литература е тоа. Кога еднаш ќе дојдете во контакт со такви некои четива, после веќе не ви е интересно ништо друго да читате. Ни без целери, не знам какви, ништо не ви е интересно. Едноставно тоа може би некој што на оген време, ама и тоа е тешко, многу ретко го правам и тоа. Колку пријатели имате? Многу. Многу? Фала му на Бога многу. Зборуваме за вистински пријатели. Секогаш сакам да додадам. Вистински за мене се оние кои што може да ви се најдат и во добро и во лошо. И кои што и да ви им биле, се најдам. Така, и кои што ви биле пријатели и пред да станете популярна, позната, и пред да го имате тоа што го имате, и кога сте немале, секогаш. Такви уникати од пријатели човек може да има само кога бил дете. И тие се такви другарства и пријателства кои што траат со години. И не барат ништо за возврат. Апсолутно. Тоа се тие луѓе кои што ве познават во срце, со кои што сте растени. Таквите мои пријатели останаа некаде во Струмица, најмногу. Таму се творат, живеат, малку поинако во живот. Сум во контакт со нив, ама ретко се гледаме. Едноставно,
така се случи да ни се раздели живота. Тука е тоа близко, некои 160 километри, а тука е далеко. Едноставно, овој брз систем на живење, на работа, овој капитализам, чуден или процес на транзиција, направи да се одделат луѓето. Таквите пријатели навистина ми се таму, а овде ке имам ново стегнати пријатели, кои што брзо компензираат вакви пријателства од детства, меѓутоа се различни во секој случај, ама ми се близки луѓе. Обично кога се дружиме, не мора да се замараме само со проблеми или било како, ама се луѓе од доверба, за кои што можеш да зборуваш. Навистина имам многу пријатели и ги сакам луѓето и му благодарам на Бога што не знам со што го заслужив тоа да имам толку луѓе околу себе, кои што сакат да ме дружат, да се во моја близина. Секам по дуро велена ти си еден доседен човек, ни си за кафански човек, ни пиеш, ни пушиш, ни ти помажи и одиш, ништо не правам. Едноставно... Освен овој дел за мажите, тоа не прашувам, туку овој дел да, кафани. Да, канцеларијски, не, тоа не нака човек. Кафана, да, па да не, па не. Да. Многу така, оскудно. И така да, ако веќе се мора, значи, или по некоја по агенда, некоја се ако треба, да, службено, да, како и да е, меѓутоа, лично многу да уживам по такви места, не. Кога ќе седнам, јас сум примерна како да сум на состанок. Обично и тимот кога го носам, е сега на 8 март, сигурно жените ќе ги однесам, имаат организирано, секогаш ќе ги испочитувам. Ама ја можам и состанок да држам там, па ќе се сетам, ќе се вратам на темата. Значи, добро. Состанок на 8 март. Па може да ми се случи, ми се случило, па ќе се извинам, ќе се вратам во реалност. Па добро, не знам, може би таква сум, чудно живеам. Значи, не сум по пиењето, не сум по тоа, не сум по не знам, таква сум. Не растев по кафани. За разлика од луѓе кои што се во бизнисот и сакаат да затвараат договори во ресторани, во кафани. Да, со здравици, ја тоа знам да го правам у канцеларија. Мене ми е најдобро, имам убава атмосфера, имам фокус, имам концентрација и сметам дека канцелариите се места така што нашите фирми за тоа постојат. И тука се зборува за работа, а мислев дека таквите места се повеќе приватно да разговараш, да си релаксиран, ама многу ретко имам време да одам да посетам такви. Тоа ветувам ќе го сменам. Да. Реков ќе учам во тој дел, да. Прашање секогаш дали е убаво да се биде во кожата на Елена Пандева или на Елена Лука, како сакате? Убаво вие во својата сопствена. Му благодарам на Бога за тоа што се овозможил. Јас така размислувам. Се што доаѓа, не доаѓа случајно. Мора многу да работите, меѓутоа постои некоја енергија која што сепак ве надахнала да го работите тоа. Ако ја послушате својата интуиција, ако ги почувствувате тие вибрации, ако сакате многу да работите, значи сме дојдени со некоја мисија овде. И затоа не размислам толку дали ми ја секојаш баш пријатно во кожата, да или не. Приедно е кога имате толку многу врски дека некојаш и ви е тесно во својата кожа, нели? Сакате да сте комотни, да живеете како некој друг, да уживате по кафани, не знам, да мезите, да играте на маса. Не знам, меѓутоа еве ја немам таков дух во себе. Значи мене ми е некако животот по некои правила. И така се одвива кога знам за себе. Значи од како дете, за да бидете успешен морате да имате самодисциплина. Пошто сам си ја наметнувате, никој не ви ја бара, затоа викам самодисциплина. Понатаму континуитетот на работење тој не може да престане. И цело време сте на некоја трака, работите постојано како да сте на машина. Тоа е една сериозна центрифуга. Кој што реално ве троши многу повеќе од колку вашите генерации кои што порелаксирано живеат. Е добро, тоа е можеби тој дел кој што е потежок за да, и е навистина тоа е суштинскиот, ама по друга страна има убави работи затоа што запознавате многу луѓе,
нормално, еве се дружиме денес, ова не може секој да има чест да разговара со вас, да биде дел од вашата телевизија, значи да се пренесе убав збор. Сметам дека сме дојдени сите со мисија. Најбитно е преку својата работа да го пратиме некаде духовниот збор и да стимулираме некого за да почне да работи на себе, да реализира она што го замислил и да продолжи понатаму во животот. Така да мене ми е одлично, благодарам Бога за се. За се убаво, за се лошо, за секоја среќа, за секоја болка и за се она што тек ќе следува во животот.